Интернационалниот универзитет Европа Прима веќе 17 години представува културно-едукативен символ чија важност, значење и општествена функција го чинат нерасценлив дел од современите културни и образовни текови. Интернационалниот универзитет Европа Прима го прогласи македонецот Крис Павловски за почесен доктор на науки во областта на дигиталната комуникација. Пред преполната сала во кинотеката на Македонија, настанот го отвори ректорот на Универзитетот Европа Прима, професор доктор Александр Трајковски, која представи оваа образовна институција и незините досегашни достигнувања. Нашиот универзитет продуцира дефицитарни кадри од областта на аудиовизуелните уметности, негувајќи при тоа висок степен на професионализам граден врз европските и светски норми на уметничка едукација. Покрај едукативните процеси, Интернационалниот универзитет Европа Прима низа години наназад успешно реализира и повеќе манифестации, веќе сериозно етаблирани во меѓународните хоризонти, како што се фестивалот Актерот на Европа, фестивалот на Југоисточна Европа, Охридската академија на хуманизмот и така натаму. Она што сакам особено да го издвојам, а е во контекст на денешниот свечен чин, е фактот дека токму нашиот универзитет е единствениот универзитет во македонската образовна сфера, кој во согласно со своите специфики и карактеристики во својата историја впишува ексклузивна листа на имиња. Големи, врвни и признати уметници, прогласени за доктор онорис кауза. На присутните во кинотеката им се обрати и основачот и председател на Универзитетот Европа Прима, Јордан Плевнеш. Во неговиот говор, Плевнеш не поведе на пат низ просторот и времето од антиката до звездената иднина, говорејќи за потрагата по формулата за освојување на светот како парабола за космополитскиот дух на македонецот и неговата потрага за своето место во него. Тој ја истакна врската на преземањето мали чекори во едно време и на една генерација со достигнување на големи дела во друго време и на друга генерација, наспроти сите искушенија и предизвици. Модерната епоха и дигиталната комуникација ја отворија можноста на слободата независно од катастрофалните војни што се водат во овој миг. Вие верувате дека слободата ќе биде планетарно богатство кога ќе се оствари и вашиот сон да бидете астронаут со поглед свртен во бескрајот на Вселената, бидејќи во тој бескрај на Вселената гледал еден друг сонувач, францускиот нобеловец Албер Ками, роден во Алжир, кого го нарекувале син на сонцето и сиромаштијата и кој во својот роман Пад напишал «Демократија ќе биде кога сите ќе бидеме виновни». Драги Крис Павловски, Интернационалниот универзитет Европа Прима ве прогласува за доктор онорис кауза, за да останете и понатаму бранител на слободната мисла и таа нека владее во светот. Крис Павловски најнапред се заблагодари на универзитетот и присутните за честа, како и на неговиот дед за поддршката во животот, не пропуштајќи да подвлече неговата поврзаност со Македонија како на лично ниво, така и на професионално, како и неговата решеност да и помогне на земјата од каде што токму тој потекнува, да се развие во побогата и да биде послободна. First of all, it's an incredible honor for Europa Prima to provide me with this the doctorate. For me, it's a huge honor. I actually left school in university in Toronto in my third year, so this is actually the first degree that I've received, and it's no better place to be than in Macedonia, where I hold dearly this country. Both my parents are from here, and I really care about this country. And there's no better place to be to get this. It means a huge deal to me to get it from Macedonia and Europa Prima in an art school like this. So I'm very, very honored. Меѓу присутните беше и неговиот дедо Круме Павловски, на кој што, како што истакна Крис, тој е многу благодарен. А дедо Круме не можеше да опише среќата кој што тој ја чувствува. Јас сум толку весел што немат, не може да се искаже тоа работа. Јас сум too happy, што велат. Јас сум толку весел што немат крај да се искаже тоа.
Во 2011 година Крис ја основа компанијата Cosmic Development, од која што, како што тој вели, нема заработено ништо, а во која инвестирал со единствена цел да помогне во развојот на Македонија. Но бизнисот се фати и порасна, пошто во 2013 година го основа Rumble. Крис говореше за основната идеја што е имал при поставувањето на Rumble како платформа што во својата суштина ќе им даде шанса на независните креатори на содржини, алтернатива која што ќе им даде подеднакви можности и на независните блогери и за помалите креатори на содржини. На ненадејниот успех што платформата го доживува, префрлање на видеокампања на еден од републиканските кандидати за место во Конгресот на негова корисничка сметка на Rumble, пошто следат и други влијателни корисници од оваа партија и конзервативното движење во Соединетите Американски држави, меѓу кои поранишниот председател на САД Доналд Трамп, што ќе донесе поголема изложеност, гледаност и популярност на платформата како место за слободна размена на мислења. Крис Павловски се вброи во плејадата на големи имиња кои што се одликувани од Интернационалниот универзитет Европа Прима, како што се холивудскиот актер Джон Малкович, Јурджи Менцел, Шар Азнавур, Мануел де Оливиера, Жан-Клод Кариер, Ники Манојловиќ, Александар Морфов, Мето Јовановски и други.